Америка одново повторува. Не е важно што кажуваат другите, битно е што ќе биде направено овде. Американската амбасадорка не навлегува многу во последните изјави на бугарскиот председател Румен Радев, кој рече дека уставните измени не се единствениот услов на Бугарија кон Македонија. Прашана дали овие постапки се пакет за блокирање на европските интеграции. Агелер со одговор. I think that it's important to not focus so much on what they are saying, but to focus on what is being done here. And how is that? Because at the end of the day, if people here are committed towards moving towards the EU, it doesn't really matter what Gabe Escobar or President Biden said. Вчера во сослушување пред представничкиот дом на Конгресот, високиот американски дипломат за Западен Балкан Габриел Ескобар рече дека Соединетите држави се ангажирани и со новата бугарска влада за да се осигура дека нема да има нови барања откако Македонија ќе ги исполни обврските од постоечките договори. Тој упати и јасна порака дека Македонија треба да ги направи уставните измени со внесување на бугарите, за кои рече дека се тежок, но необходен чекор. Првата дебата за уставните измени веќе е закажана за вторник во собранието во Комисијата за уставни прашања. Владата го пушти предлогот во собрание, иако нема доволно гласови за да се изгласа предлогот за аменување на уставот. ВМРО ДПМН инсистира дека нема да дозволи промена на уставот, како што вели под бугарски диктат, иако е јасно дека без уставни измени, европската интеграција на Македонија ќе биде блокирана.